Сомалиските бунтовници, припадници на групата Аш-Шабаб, го забраниле интернетот во регионите од земјата кои се под нивна контрола. Исламистите во соопштението објавено на повеќе интернет портали под нивна контрола наведуваат дека сите комуникациски компании кои доставуваат интернет преку телефонска линија или пак преку оптички кабел во Сомалија имаат рок од 15 дена за да ја стопираат услугата, сметано од датумот на објавување на соопштението. Тие се закануваат дека секоја компанија или физичко лице ќе бидат сметани како припадници на злото и ќе бидат третирани соодветно со правилата на исламскиот закон, шеријатот, ако ја прекршат наредбата. Аш-Шабаб контролираат големи селски реони во африканската држава Сомалија.